настан веќе се организира по шести пат, значи, традиционален тип на настан. Оваа година, како и лани, го правиме заедно со Европска недела на спортот. Други поддржувачи се секако Општина Берово и Хотел Манастир. Европска недела во спортот е проект кој што кај нас го спроведува Агенција за млади и спорт. Во активностите кои што се предвидени оваа година имаме лесна планинарска тура, лесна планинско-велосипедска тура, кајакарска тура на самото езеро. Имаме 10 кајаци двоседи, суп даски, нормално спасители на вода. Активностите се така предвидени да можат буквално без разлика на возраста, без разлика на фит состојбата на било кој да учествува во нив, бидејќи и на тој начин ги охрабривме и родителите да дојдат со своите деца, за да можеме уште од мали нозе да ги промовираме активните навики кај луѓето. Бидејќи знаеме дека само активните луѓе, виталните луѓе се добри за општеството. И на некој начин целта на настанов е да се поттикнат здравите човечки особини, активноста во спортовите, особено во природа, бидејќи еве на место како што е Берово, односно директно да го промовираме и Берово како дестинација за здрави човечки навики, бидејќи тука ги имаме сите предиспозиции, планината, планинските патеки за планински велосипедизам, за планинарење, огромниот процент на кислород во воздухот, здравата био произведена храна. Така да имаме еден целосен пакет за здрав живот и затоа токму овде се организира настанот и очекуваме денеска да пратиме една многу силна порака до сите наши сограѓани од учесниците кои што се тука, дека единствен начин за здрав живот е да се биде во спорт и да се биде активен. Денеска во Берово се организира настан каде што ќе бидат застапени повеќе спортови, планински велосипедизам, планинарење, одбојка, кошарка, пинг-понг, скокање на јаже. Така да денешниот настан опфаќа повеќе спортови, исто така по нас и кајакарење, ќе заборавев. После сите овие спортски активности ќе следува една журка на отворено со диџеј, каде што сите ќе имаме можност да се забавуваме. Одлична можност за сите кои што не сме од Берово да ги осетиме убавините на малешевијата и на Берово. Така, дали сте прв пат тука во Берово? А на вака организирана тура сум прв пат, до сега сум доаѓала службено само во Берово и сум се заљубила во природата, така што кога дознав за оваа иницијатива и можност, од се срце ја прифатив. И се радувам и со нетрпение очекувам да почне турата и да уживаме во преубавите предели што ги имате тука. Денешниот настан е многу добро за Берово, во организација на Хотел Манастир, Малешевска корија. Оваа година по втор пат се организира и им посакувам на сите учесници да земат учество и да го поминеме многу добро овој настан за малешевието, за Берово. Најпрво сакам да ви посакам пријатно добредојде во општина Берово, да ве поздравам и да ви посакам возбудливо дружење и уживање во Спорт Авантура 2021 година, која што се реализира во рамките на Европската недела на спорт во организација на Здружението на граѓани Малешевска корија Берово. Посебно задоволство за мене како градоначалник, но и како граѓанин на општина Берово е што овој настан се одржува токму во Берово, како атрактивна дестинација со прекрасни терени и што за истите за вас гарантираат возбудлива спортска авантура и секако ме радува големиот интерес за учество еден ваков настан. Добар ден на сите. Честа и задоволството се наши. Агенцијата за млади и спорт дефинитивно се уклучува максимално во Европската недела на спортот. Благодарам Тинче, Дина, што го организираш ова прекрасен ден, прекрасни активности. Секако после пандемијата дефинитивно најмногу децата, младите, а и секако возрасните треба да спортуваат. Покажа пандемијата дека само здравите луѓе полесно го поминуваат COVID-19, така да се надевам дека сите ќе земете учество, ќе се вклучиме, ќе се дружиме и во здраво тело, здрав дух. Поздрав до сите.